втори последен ден на Г-самитот на најиндустриализираните земји на светот, кој Доналд Трамп прво го расипа, а веќе и го напушти. Доналд лета на кај Сингапур, два дена пред средбата со севернокорејскиот диктатор, оставајќи ги европските лидери сами да го затворат самитот во Канада. Неговиот став, дека Русија треба да се врати да биде дел од Г-8, не најде на подршка и останатите членки, меѓу кои двосмислената и популистичка Италија, едногласно заклучија дека Москва ќе се врати на масата само после евентуален напредок околу украинската криза. C'est vrai malgré tout que cette année, on se trouve dans une situation particulièrement compliquée de par la méthode choisie par le président Trump pour imposer sa vision, plus que par les choix sur les questions de fond en réalité. C'est que le président Trump se positionne en rupture dans sa méthode de négociation, de discussion avec les alliés, avec ses partenaires habituels. Trump од G7 самитот излегува осамен и изолиран. Дотаму што Вашингтон Пост самитот го нарече G6 и Трамп. Весникот подсетува дека самитот беше концепиран како еден вид на конклава за договарање меѓу најнапредните капиталистички демократи уште пред 40 години во полнек на студената војна. Целта беше токму избегнувањето на трговските недоразбирања и кризи како со тарифите за увоз на челик и алуминиум на Трамп и избегнување тие кризи да прераснат во политички поделби. Но по падот на Советската империја, Г7 прерасна во институција која го застапува слободниот пазар, представничката демократија и правната држава. Оттука, желбата на Трамп да внесе немир и раздор во Г7 не е само обична игра, туку удар врз самите западни вредности. Testé aujourd'hui au G7 au Canada, c'est la méthode de la confrontation. Pour la première fois depuis longtemps entre les États-Unis et l'Europe, et le Canada d'ailleurs, c'est la méthode de la confrontation, c'est-à-dire vous ne voulez pas bouger, vous voulez nous imposer vos desiderata, et bien si la négociation n'est pas possible, nous camperons sur nos positions et nous n'irons pas dans votre direction. Il est bien évident que l'objectif in fine de tout ça, c'est de ramener tout le monde autour de la table. Трамп не го интересираат институции, него го интересираат лидери, луѓе во позиција на моќ со кои може директно да преговара, мислејќи дека ќе излезе како победник. И додека Air Force One лета на кај Сингапур, време е да се запрашаме, со падот на Г7 и влошените односи помеѓу ЕУ и САД, што може да биде замената? Во главата на Трамп, тоа е еден Г3, привилегиран и близок однос со Русија на Путин и Кина на Джи Пинг, две светски сили кои драматично се уназадуваат на полето на демократијата. Целта е да се владее светот, ке каже во еден наврат Трамп. Прашањето околу западните вредности, либералните демократи и човековите права не го тангираат некогашниот лидер на слободниот свет. Него го интересираат моќните лидери.